Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Кога последен път бевте во нашето студио, 2016-та, поводот беа трагичните катастрофалните поплави во районот на Стајковци. Тогаш зборувавме дека едно од важните, оне и главните причини за таквиот порој, за таквите поплави е нелегалната сеча на дрва. Исчистени површини со големи, кои што и погодуваат на водата да го стори тоа што го стори со десетици жртви. Професоре, еве сега ќе ја прашам после 3 години, 4. Паметот не ли доаѓа? Дали сето тоа што го зборувавме 2016-та нешто е унапредено, е поправено, е постапено? За да се превенира и да се спречи дали за 10, дали за 20, дали за 100 години да се случи такво нешто како што се случи 2016-та? Добро прашање. Од тој период заработува неколку проекти, меѓу тоа нашата катедра Пипалдотико, со навистина прекасен тимски пристап, изработевме студија за заштита, финансира не од нашите институции за жал, него од ЮНДИПИ, за заштита на целиот Скопски регион од пороните на доаѓање. Ово направивме, беше тендер, овај тендерот беше со краток рок, значи интензивно работиме цело време. Се тоа направивме, од тоа помина веќе веројатно 3 години. Значи приказка на нас се случува како што се случува. Убаво прашање и еве, јас многу пати размислувам. Значи се случил биколница. Значи нема одговорност. Значи никој од проектант, од инвеститор, од оној што инвестираш. Значи тоа се 5-6 субјекти кои што учествуваа во таа приказка. Денеска никој не одговара за и да видиме како беше приказката. Значи јас живеам, сега сум пред ова што би, да може со камерата да ви покажам водно. Значи од мојата тераса се гледа во најзагрозениот дел на водно ние направивме Сончев град. Океј, како проект може да служи внимание и така нато. И тоа остана така. Значи никој не презема никаква ништо. Тоа е катастрофа. Ако се случи еден помал и поголем интензивен дош и таму имам потенцијално слечиште над кисела вода, но ова ќе биде катастрофа. Значи еве, многу пати може сум вие предходно зборец за жумска полиција, ќе се навратим на тоа. Значи кога би кај нас ние функционираме како држава без одговорност. И затоа многу луѓе се директори или се не знам, првиот луѓе на институции и така натаму, зашто нема одговорност. Овде негде мора некој да понесе одговорност. Не може некој да си прави што сака и така натаму и да не одговара за ништо. И затоа тоа така. Значи не е случајно. Ке се навратим на шумска полиција и го слушам претходниот соговорник и делумно или 60-70% се согласувам со неговото излагање. Ама ке се навратам нас на шумската полиција и така натаму. Многу ми е жал. Верувате дека како некој човек, што мислам дека се разбирам, во оваа Македонија имаме малце луѓе во таа професионалност. Останавме јас, Блинков и Ивше. А од нив, како најавил сам од завод, како човек што работел во таква институција, сум јас. И замислите Македонија, веќе утре ке немаме ни еден човек од таква специјалност. Како да оставаме кадар? Факултетот останавме, ние сме факултет, се поделевме, политички не е битно како што, и останавме 19 луѓе. Ние помладок никако. Прв пат сега имаме 5 асистенти, имаме можност за тепи. Значи, на кој го оставаме институциите? Значи, некој кога да сакаше да ги остави институциите да пропаѓа. И пропаѓаме не. Пропаѓа националните институции, она што значи институција. И некој кога се повикува дека ние сакаме државата или се борам, јас мислам дека со слобо, моје право е да кажам дека тоа е моја лично размислување. Значи, нашите партии, иронија, наши, македонски, викам, опотувам и до дуи и така натам да сите, и тоа е нашата македонска. Значи, повикувањето на народот е, мислам, според мене, една квази приказка, што
Народ е само една так, приказка. Так, на тоа, зашто ако не беше борбата за мок, за сила и так натам, политиката немаше ли е толку значена и так натам. Значи, таа борба е толку силна, значи, војде во такви екстремни услови, значи, таа борба кажува дека нешто ти си те знаем. Значи, политиката значи. Значи владењето, значи мок, значи сила, значи, ама не народ. Што се повикува двете политички партии, не. Народ, мислам, е некој во нас, зборам кај нас, во наши услови, мислам дека малце се е во името на народ, ама е зад народот. И така. И на штета на народ. Професоре, за жал, значи, пак се повторува таа лоша историја за овие работи. Да се не, Боже, зборуваме само од нестреки, катастрофи кои ќе се слушат до нестреки. Паметот не дојде. Ќе се навртам нова приказка и така натаму. Ја слушаш шумската полиција. Да. Сега ви кажам, ама сакам, еве, колку не слушаат, значи автохтон. Мене многу ми забележале во времето зашто функционирана и овај устварен воспоставен јавно пријател македонски шум. А веруге. Значи, верувате, цела ова што ве слушам. Значи, првиот концепт, како помош министр, во мислето од човекот Горан Шумарски, значи, ние пред законодавството да излеговме со концепт сите поранешни шумски предприятия да бидат јавни. Бидејќи веќе имаше концепт за јавни предприятия, ние мореше да одеме со концепт јавно предприятие на систем Македонија, значи, на држава. Тогаш обштините изгубија легитимитетот како индивиди, односно институции кои што имат легитимет над природните ресурси. Сакаме, сакаме. И тоа беше сега. Нема да мисля каде кај нас. Цел регион, дури и ова би социалистички земји и так натам. Никто ние заспадме. Значи, сите поранешни наши републики донесува закони за шуми 90-91. Ние, по толку притисоци, со моје толку, мислам со сите, ние едва успеавме 97-ма да го донесеме новиот закон. Значи, ние изгубиме 7 години. Ова не се малце. Тие, тоа, во тој период беше онај кој што имаме демек. Овај, директорот се крија во смисла на здружение на тата и така, така. Тата. Значи, и денеска е потиќа. Овој систем, што ги имаме денеска македонски шуми, е во функција на само шака луѓе од систем македонски шуми и на партијите, на никој друг. Јас сум рекол, во оваков систем, значи, ние може да се сместим утре. Луѓе вработени вам, ние ги губиме шумите. Шумите, тоа е потенцијал. Не, јас тоа сум шумар. Значи, ќе се сместиме ние, ќе се снајдеме, колку македончиња, кој што сме многу бистри и паметни, ќе се снајдеме, ме ги губиме шумите. Тоа е страшно. И тоа шумите се белите дробови. Белите дробови се многу актуелни со короната поради тоа што вирусот ги напаѓа токму белите дробови ќе луѓето. И моравме да формираме јавно предпатија македонски шум. И успеавме. Верувате ка македонски шуми, со сите акти, иако бевме шумари, како не реше, бупа во државата, успеавме за кратко време со наши потенцијални сили, за кратко време да ги направиме сите акти и да го формираме системот. И сега шумската полиција кај се наоѓа. Предходно имаме шумочуварска служба во рамките на тогашните шумски стопански предпатија. Ама дивјација почна. И прашањето ви, чии се шумите? Прашањето, пред тебе не ме стучат и на државата. Кој треба се грижи? Државата. Ако грешам, секој нека каже, дека грешам. Оке, влеговме во систем. И тогаш имавме аранжмани со Светска банка и ММФ. Мисија од финанси, вика вака професор Мура, образложение силно, не ни дава да формира шумската полиција. Италија и денес има и шумска и ловна полиција. Германија имала, и ти имали на времето. И така. Ни дадоа зелено светло за 50% од капацитетот да формираме шумската полиција. И ова сакам да го случи. И кога дававме сигнал, као помош, до сите шумски, значи, верувате се, ова е многу значено. Намасто да ни го патат најдобрите. Од сите шумски ни го патија најлошите. А ти сакаш да правиш систем. Ми слушате што зборам? Да, ве слушам, разбирам, да. Успеавме. Значи, преземаме дел од шумочуварската служба, она што збори предходниот човек. Презема, окей, почнам. Немаме униформи, немаме ова, немаме. Значи, а тоа веќе се избори во прашање. Полека доваѓат избори. И тоа беше, може, најлоши период, што тоа беше крато период,
шумска полиција извори и катастрофа. И ние шумската полиција формиравме, барем, шумска полиција со 50% капацитет, ама голи не об... така на тоа не. Значи, тоа е, мислам, кога формираш систем, треба да го формираш. Погашната шумска полиција не беше само планирана на, на шумите од Стопанска шуми во Македонија, него дури разместува и разговара со националните паркови. Да имаме еден систем на цела Македонија, таму кај заштитените подрачја да бидат дуплирани. И ние се идуваме. Во тоа време размислуваме дека со 300 луѓа, ние денеска во Вактусе, да, да едно морам на гост, во една бесправна држава, или кај што влада е такнато, ти на секоја стебла да ставиш човек, не може да го заочуваш. Защо тој човек е човек, ке заспие. Оне што го следи, пак ќе направи такнато, не да би. Ова е широка тема, значи јас кога помоши во тоа време кога возбостави, со судовите, со апелација, со врковен, до сите структури. Почнавме да работиме како да направиме систем. Значи јас во тоа време јас бев само, јас во тоа министерство мислам дека нешто напред помогна и толку беше. Ова е систем. Значи ние до денес, значи јас бев во министерството и мислам додека 20 инспектори или 23 полицајци не одговорат, значи ние не правиме систем. И тоа очигледно дека така е и не се случи. Значи, јас имам информация... слуша тоа што сака да ме праша нешто да го слушаме. Значи, добар ден. Информацијата дека луѓе први шумска полиција по региони се првите учесници во, во криминал. Значи јас кога стана помошник, верувате во државата, никој бесправни сечи. Тоа беше табу тема. Значи јас тогаш преговориме за прв пат дека имаме така, но тоа беше негде тоа. Значи, пак бепме во некоја сериозна бројка, 150.000 вамо там и така там. Ние сме са веке сериозно. И ова сакам сега да нагласам. Ова, ова е тема широка. Значи, моето размислување како ацо, како човек, што ги сакам шумите, што сум шумар и така натаму, и што... Значи, и што? Еве, од тогаш до сега функционирам, кај нас се исполитизирам, се е политички. Значи, јас може би, мислам дека ќе се направи или ќе успееме да го минимализираме или да го сведеме на некоја така. Значи, ти пак раден, ке имаш некој, тоа е на некој ќе му биде задоволство да так надам. Меѓутоа, социјално-економскиот аспект се, да, се, силно влија. Значи, не може некој човек што, еве, нема откаде. Значи, он ќе мора да оди да каде да да го задоволи, дечем, да на детето на семејство дома да го стопи, тоа го разбирам. Има и тоа се решава. Значи, во тоа време зборувавме, дај да направиме систем, да помогнеме и така натаму, и така натаму, и така натаму. Мислам дека е политичка. Јас во себе сум страшно убеден дека ова работа може да ја стопираме само политички. Значи, да се седнат политички партии, владечки, луѓе. Ке правиме систем, ја правиме. Шумите не... Са збореме за води, збореме за ова, збореме за режим, збореме за ова, збореме за опасност. Значи, јас нешто сум шумар. Јас сум постојано потенцијан. Дека шумите се систем на стоп на целиот екосистем. Ако успеем, и са имаме ние, еве, имаме фонд за, јас се на времето залагав за фонд за шуми. Го неам. Неам против фондот, бидеќи сум дел од водостопанство и така. Значи, имаме са за прв пат. Скопските сметки века, окей. Значи, ние користиме вода, таа вода ја превотуваме, оди негде и канализација, мора се оперира. Значи, мораме да ги, веќе готово, мислам дека, и граѓаните ги гледа дека имаме, и тоа беше добро, да се рашита, да имам дека користиме вода, ама таа вода што користиме треба да одели, треба некој да оперира, треба да пуштеме здраво во Вардар и така натаму и така натаму. Много е широка темата, мислам дека... Добро, само да ве прашам за пошумувањето. Со ова полека да завршуваме, имаше акција Денот на дрвото, многу популизам, имаше многу кампањски се пристапи, многу мал процент од тие 50 на милиони садници, па беше укината после тоа таа акција, беа се зафатени. Околу пошумувањето, пристапот, тогаш дали бевте консултирани или тоа беше повеќе целта да се направи некоја популистичка... Може, да ви кажам изворно, што значи политика. Значи, јас 95-та
сум во Министерството, ако го водам шумарството, значи тогаш имавме, тогаш си устоеше ден на дрвото, односно ден на пролета, и си функционираше во цела Македонија системот, и беа главно во систем поврзани основните, значи образованието до ниво на основно образование, до осмо одделение. И тоа беше со цел да тоа не значи дека тоа е еден ден или два, но на тој начин го бележиме денот на пролета и денот на дрвото, дека на тие наши деца, внуци и така натаму, да им пренесеме што значи шумата, што значи која е нивната улога, функција и така натаму. И тоа беше успешно. И понатаму нашите институции го справедуваат по шумовите, инспекција оди ја контролира дали е сето тоа направено кој што треба и така натаму. И од 2006 веќе имаме влогаризација на системот, кај и така натаму. Веќе многу пари се потрошија, ефектите сите ги знаат и така натаму. И сакам, значи, прашањето е што понатаму. Заврши, фондот заврши ова. Значи, не што јас сум шумар и не што ма врзан со води, врзан. Значи, тие се испрепетни работи. Режимот на води е непоседно врзан со шумите. Значи, ако сакаме да имаме води, треба да имаме шуми. Ако сакаме да имаме водот, треба да имаме шуми. Тоа го рекол и уште некој германец пред два века и така. Во смисла, се разфрлахме, ако правиме нешто, може ова влада реши вамо таму, за жал, кај нас се решува политичарите, без консултација на оне нешто што знаат и умеат. Мора. Значи, Скопска Црна Гора беше тоа што се случи. Дека ние правихме приказка, преме една година, да почнем целата приказка, Скопска Црна Гора да прогласиме за такво натаму. И да ја пошумим. Значи, сите сили, цела Македонија, ќе ги насочиме и ја средивме Скопска Црна Гора. Во која смисла? Ако треба, и ќе оградиме, ако треба, систем на чување, на заштита, и не е само да насадиме. Значи, неколку години треба одгледувачки мерки, сето тоа, да го правиме и да кажеме дека на вистина нешто направиме. Еве на Скопска. Па воте, утре ќе се префалиме на друг слив, на друга локација. Да се, ова, една сланица тамо, друга сланица, на ветре вамо, мислам дека. Цела Македонија знае дека кампањата што беше нема никакви ефекти. Викам стручно, професионално и мора го, значи мора, значи секој денар мора да биде, значи тоа да го прават луѓе што биат обучени под надзор, под контрола. Видете, секоја локација за пошумување е различна. Како секоја река си приказка за себе. За сегде треба други садници, друг вид, како и така натаму и така натаму. Затоа, ние се понудивме во едно време како Шумарско да помогне во кампањата на Ден на дрвото. Не става на црна листа, како не, ова може многу луѓе не го знаат во Македонија. Јас се прапирав дека Шумарска потреб не ставија на таква листа, сакајки најмногу да помогна. Значи, зашто пошумувањето не е само, тоа си средства. Како да знаат, еве, јавноста колку да има информација, пошумување на еден хектар, така, равен, благо наклонен терен со механизација, е некде околу 2.500 евра. Ако збориме професионално, завршува на работа. Со рачна подготовка, штипско вамо таму на тие лоши терени, ќе оде 6-7.000 евра. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.